Предлог измените на законот за локална самоуправа со кој се предвидува да нема предвремени локални избори и актуелните ВД градоначалници да го истераат мандатот до редовните избори во октомври до година, многу наскоро ќе се најдат на дневен ред пред Матичната комисија за локална самоуправа, вели председателот на комисијата Драган Ковачки за Канал 5. Најавува дека ќе ја свика комисијата согласно деловничките процедури и очекува подршка и разум од сите пратеници, со оглед на тоа што е потребно двотретинско мнозинство, но и бадентер за законот да биде изгласан. Имајќи во предвид дека до распишувањето на нови редовни локални избори има помалку од 12 месеци и тргнувајќи од најдобриот интерес на граѓанинот, началото на економичност и економската состојба во државата, со предложените законски решенија ќе се постигне целта заради која е предложен овој предлог закон. Стои во предложените законски измени, во кои меѓу другото се наведува и дека за негово спроведување нема да бидат потребни дополнителни финансиски средства од буџетот. Од парламентарното мнозинство за сега не откриваат дали го имаат обезбедено потребното двотретинско мнозинство за овие измени, а дали ќе го подржат законот не откриваат ниту од опозицијските СДСМ и ДУИ, од каде за Канал 5 само кратко посочија дека доправа ќе градат став по ова прашање. Иако во неколку наврати се најавуваше и беше дел од изборната програма на ВМРО-ДПМН, со овие законски измени сепак не се предвидени одредби за можно одземање на градоначалнички мандат поради слаби резултати или неисполнети ветувања. Но не се исклучува можноста во текот на собраниската расправа некои од пратениците да побара дополнување на законот со ваква одредба. Предлог измените на законот беа доставени до собранието пред два дена по скратена постапка, а негови предлагачи се координаторите на пратеничките групи на ВМРО-ДПМН Евреди и Знам, Никола Мицевски, Халил Снопче и Горан Карапејовски. Доколку од ВМРО-ДПМН и Вреди не успеат да ги убедат пратениците од Европскиот фронт да го подражат законот, тогаш според актуелното законско решение, во Сарај, аеродром и во Гостивар, до крајот на годината, ќе треба да се одржат вонредни избори за избор на градоначалници.